очигледно овакви ситуации е тешко да се пронајде некој кој што би сакал да ги превземе минатите обврски и да продолжи со нови кои што се тековни во наредната сезона. Во наредната сезона треба победа да почне да се надпреварува во втората лига и главниот проблем доколку не се надмини, ви уверувам дека ќе биде многу тешко да се отпочне, бидејќи како што гледате стадионот се полош и полош, не само што го изгубивме и тревнатиот дел, самите можете да видите, веќе се руинира, знаете дека е одреден објект кога нема да се користи, тој се повеќе се руинира и она што беше здраво и тоа го изгубивме. Од страна на градоначалникот бев информиран и сами тука можете да видите дека малата трибина е завршена, значи направена е обврската на општината да е покријана трибината, остануваат уште столчината и дека наредната недела ќе се отпочне со санација на големата трибина. Меѓутоа тоа не се пречки за клубот да се надпреварува на овој стадион, најголемата пречка на клубот е тревата. Јас овде јавно ќе го поставам прашањето и би сакал да, еве и вие како новинари истражите и ги повикувам институциите надлежни во државата, конечно да се вклучат и да почнат да исклучуваат што се случува во овој град. 3 години да се остави град без терен, очигледно некој треба да сноси вина. Прво прашање и основно кој што би го поставил до сите институции и до сите граѓани еве да го слушнат е зошто се извади тревата од стадионот. Значи сами знаете дека доколку сакате да реновирате, да градите некој објект, вие треба да имате план и програма и да отпочнете со реновирањето тој објект. Доколку ги немате целиот план и програма, тоа зошто би го отпочнале со реновирањето. Објектот се отпочна, се правеа промоции, политички презентации, се искористи за таква намена, меѓутоа за она што беше најболно се уништи објектот и на некој начин се уништи и клубот. Прашање на време беше кога клубот ќе дојде до оваа ситуација, со ова што ни се случува. Сите сте сведоци, можете да погледнете какво изгледа тој дел. Клубот можеше да игра на стадионот доколку имаше трева. Тревата ни беше во одлична состојба, пред да биде извадена, беше реновирана, беше прекрасно подготвена, сами сте бесте сведоци при влегувањето на победа во прва лига, имавме по 8.000 гледачи до 10 и имавме прекрасна подлога и немаше никаков проблем да се одигрува. Меѓутоа, од која причина се отпочна, а не се продолжи, тоа треба да го утврдат надлежните институции и уште еднаш ги повикувам сите кои што се надлежни да дојдат, да погледнат во каква ситуација и да испитат кој и зошто го започна. Да не се обвинуваме дека требало некој да направи едно или требало друго, па затоа дошло до ова. Значи нема требало едно или друго, во планот се предвидува, значи се гради тревата и требаше да се изгради. Оврската, ние ако имавме тревната подлога, ние не мораше да имаме проблем за одигрување над превари. Можевме да ги одигруваме само со една трибина. Значи се реновирала малата, ќе беше во функција големата. Сега кога ќе се реновира големата, ќе биде во функција малата. Значи че немаше проблем да одигрува. Ова зборува дали неплански, дали неслучајно, дали намерно е направено ова на градот да го нема овај фудбал. Бидејќи сите објекти кои што се почнати со УЕФА хек-трик програмата беа завршени. Беа завршени и во Битола, и во Тетово, и во Штип. Од наша страна потенциравме дека одржувањето на тие такви терени дека е многу скапо и побаравни од градоначалникот како клуб да се заложи да наместо со садење тревата, бидејќи тоа трае скоро година до година и пол за да се употребува, да се премини на изработка на стадионот, односно тревнатата подлога со басие и на таков начин да го овозможиме стадионот да биде за 2-3 месеци готов. Знаете, кога се постават басие, се чека од прилика 60 на дена и после може да се одигруваат надпревари. Меѓутоа, поконкретно за овие проблеми ќе мора со него да разговарате, бидејќи проблемот е сериозен, навлегуваме во 4-та година. Ако и сега стадионот денеска се отпочни да се гради тревнатиот дел, ви гарантирам дека за година и пол, а можеби и 2, не ќе можеме повторно да влеземе во него, бидејќи начинот на кој што се изготвува со садење на трева е таков, еве го имавте во Битола, значи се отпочна во април месец да се гради, наредната во мај година влегоја 30 мај со посебна дозвола, иако тревата не ги исполнуваше условите, меѓутоа одигра еден надпревар, што значи година и пол ќе се стори 4,5 години прилеп да биде без стадион. Публиката без задоволство да присуствува надпревари, клубот на работ да се уништи, значи ако не се најде решение, јас ви гарантирам дека не ќе можеме да отпочнеме ни во втора лига, бидејќи клубот по законите за акционерски друштва ќе падне во стечај, и бидејќи немаме стечајна маса со кој што би ги подмирале оврските, клубот многу лесно ќе дојде до ликвидација.
Ете, таа е моменталната состојба со двата клуба. Уште еднаш напоменувам, двата клуба во градот. Едниот не е прифатен, се преиначувала одлуката, меѓутоа реков надлежните луѓе во тој клуб треба да излезат и да ја кажат и тие вистината, а вториот поради финансиски обврски проблемите кои што ни се вештачки створени на стадионот, да не одигруваме тука, дојдовме во оваа ситуација. И изгора на сето, вие сите знаете дека кога одреден објект се реновира, постојат табли, постојат информации како. Слободно прошетајте се како новинари, побарајте некаде да видите дали воопшто постои инвеститор, рамка до кога би се направило, што се направило и кој инвестира, кој прави и кој треба да направи. Сето ова што меѓународот се кружи, се зборува, тоа е рекла, казала, меѓутоа вистината никој изгледа не сака да излезе и да ја каже и да се прекини со таа лакрдија, меѓутоа и да се најдат виновниците и да одговарат зошто од овде ќе дојде. Постојат институции во државата кои што треба да дојдат и да ги побараат документите кој го отпочнал објектот. Кога било временски да се реализира, зошто не е реализирано. Бидејќи ако си правиме разговорно муабет, јас можам да обвинам еден, тој другиот кој што ќе го обвинам исто така разговорно може да каже. Фактите се тие кои што треба да кажат, и јас затоа реков, значи првото и основно правило, зошто се отпочнало со стадионот. Јас можам само да ви кажам, бидејќи сум бил присутен од првиот ден во клубот па до ден денеска, што се случувало. Значи, дојдоа фирма кои што се представија дека се ангажирани од Фудбалска федерација од Бугарија, кои што отпочнаа, значи го извадоа тој дел и тоа денот кога се отпочнува се едноставно случајно се најдов во објектот, дојде луѓето да ме прашуваат што да работат со стативи, јас му велам нити сум одговорен, нити сум можам да ви одговорам. Луѓето почнаа, ги извадоа, ги искршија стативите, јако можеа да се употребат на некој друг објект некаде и тревата можеше да се извади, да се пресели, например, на теренот на Могила, кој што го спомнуваме дека не е, потоа на теренот на Металец, кој што исто не е во функција, таа трева беше одлична. Меѓутоа, се изработи неплански, се почна и едноставно, после искупувањето на каналите и поставувањето на дренажата, тие луѓе ги снема, само дојдоа тука, се ги задоа справите со кои што работеа и на нашето прашање зошто заминувате, рекоа дека добиле инструкција да се преселат да работат на друг терен. Значи го отпочнеа, не го продолжија, зошто не можам јас да ви одговорам, затоа реков ги повикувам институциите нека го доиспитаат, значи прво зошто се почнало и нека проверат дали некаде има некаде пишано кога се стартува, кој е инвеститор и кога треба да се заврши. Ние на неколку пати инсистиравме и прашувавме, меѓутоа ние како корисници на објектот не можеме да поднесуваме барање, не можеме ни да добијаме одговор. Зошто? Затоа што ние сме корисници на објектот кој што е собственост на општина Прилеп. И ние не можеме нити да интервенираме, нити да бараме. Затоа ви реков, во договор со градоначалникот разговараме, после овај прес ќе треба да се разговара и со него, па да ви ја дообјасни ситуацијата, бидејќи тие како општина се точно потписник беше нормално претходниот градоначалник, не беше овој градоначалник. Овој градоначалник ќе наследи ситуацијата и најдобро сега врз основа на документите што има тој да ви информира натаму што јас од оно што го имам и вие што може да го видите, оваа трибина е покриена, меѓутоа фудбалски, спортски, она што нас најповеќе не боли, ви кажувам дека нас не ни сметаше да трибината се прави, а стревникот да стоеше. Значи можеше, ако причината било да се направи трибината, можеше сега откако се направи, сега да се извади тревникот, па да се прави, а не 3 години клубот едноставно да не знае што утре, ни каде ќе игра, ни како ќе игра, и ви ги кажав причините, мислам проблемите со финансиите. Значи на почетокот споменав, првата финансиска конструкција е таа да дојдеме до некој минимален износ према доверителите, да го намалиме износот кој што е огромен. Значи имаме обврски, најголемите обврски ни се према автопревозникот и нормално дека сега нечовечки е прво да продолжиме од него да бараме понатаму превоз кога веќе имаме обврски према него. Значи да ги подмириме обврските до некое ниво, значи еве рековне добивме ваучер од 60.000 евра, сигурно тоа ќе ги намали обврските, меѓутоа да не се лажиме, тој ваучер треба прво да се реализира.
Значи треба да добијаме некој да прифати тој ваучер да ни го реализира, па потоа ние да намалиме према доверителите и понајдаму да се најде финансиска рамка, значи спонзор или спонзори кои што би продолжиле бидејќи акционерите јасно се изјаснија дека не сакаат да продолжат во клубот. Ако ве интересира финансиската рамка, финансиската рамка за надпреварувачка година во втората лига е некаде од прилика 80.000 евра, зборувам за надпреварување кој што би ни обезбедило, бидејќи знаете се фузираат двете втори лиги во наредната година, некој си опстанок во втората лига. Значи, гледате кои се клубови се сега во втората лига. Додека, доколку сакаме повторно клубот да се избори за пласман во првата лига, тогаш е испод 200.000 евра сигурно не може да се обезбеди. Зошто? Затоа што тогаш треба да се доведат квалитетни играчи, кои што сигурно бараат одредена сума за да би играле во втората лига и да бидеме конкурентни, бидејќи гледате, веќе најавуваат дека Брегалница од Штип добива спонзор од Китгол, Беласица најави враќање во првата лига, Тиквеш најави исто така, ова година беше вице шампион и играше бараж, исто најава Атак на првото место, а клубови кои што веќе имаат добар играчки кадар и можеби ќе го надоградат. Додека ние сигурно знаете дека кога клубот отпаѓа од првата лига, по автоматизам престануваат професионалните договори и никого не можете да го задржите доколку не му обезбедите финанси. И тие играчи можат и без да добијат исписница од клубот, можат со талонче да си побараат исписница од прелазен рок и да не напуштат. Значи, клубот, оној кој што не успел да влезе во втора лига е во поповолна ситуација од оној што испаднал од прва лига, бидејќи голем број играчи ќе го напуштат клубот, имавме и странци кои што по автоматизам немаат право да настапат во првата лига и веќе се слободни играчи. Голем број од играчите беа надвор од Прилеп, тие се посебен трошок, бидејќи имате сместување, исхрана за нив и тоа сигурно клубот не може да го поднеси во втора лига. Така да ситуацијата е алармантна, бидејќи од една страна треба да се бара финансиер, од друга страна да се намалат одврските и од трета страна да се преговара со фудбалери во зависност од можностите на клубот. Дали ќе се бараме играчи за да обезбедиме да опстанеме во единствената втора лига или амбициите ќе ни бидат враќање во првата лига.